пак в Майнкрафт. Ова е мой нов премиум, но за жал. Не можем Майнплекс да играм. Че се съм убил. Ова е Let's Play Enosum. Овде имаме овци, бонус чест. Е, само да проверите дека немам гейм мод 1. Читкам. Моде 1. Не може. Значи ова е... Само да видиме. It's normal. Ace. Торче, че се обериме. Сега ќе ги убијам кравиве са волна, за да можам да преспијам прва ноќ во Майнкрафт. Ох, хлепац. Буджав лебек. Ням, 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 ням. Овде имам. Значи, починав да снимам, ама... Како да ви кажам? Бив не настрој и пак морав да снимам. Така да, нека не ви интересира многу. Е да, и за овие 2-3 дена што нема снимено, бев зафатен. Знаете, училиште, тестој... Мислам дека знаете. Ела, овцо, ела! То, уште една волна ни треба. А, то брзо ќе го средиме. Дајди, дајди! Остај ме! Остај ме! Нема да те остам, бре! Ей, да, заборав да ви кажам дека можете да сретните на Let's Play некој животинче кој ќе зборува како ова овца. Значи, за почеток треба крафтинг тейбл. Крафтинг тейбл. Дрво ни треба. Значи, да не ве сморувам со ова. И знаете дека немам чит за да земам дрва, туку ќе земам ќе сечам, ќе ви стопирам. И еве не, исеков 3 дрва и сите ги претворив во окан волд планкс, во даски. Еве слеп се плинк. Значи, брата, о, шта е лепо овде е бере, снег. Ма нема. Значи, вака че напред. Apple. Значи, овде поставуваме crafting table, enchant table. Значи, правиме кревет. Правиме кревет. А креветот ќе биде овде. Добро, креветот поставен. Одавде честот. Значи, за првата ноќ подготвени сме. Ха-ха. Значи, тоа е тоа. Чекај да видам колку снимам време. Значи, снимам 3 минути. Мајде, бре. Одам да копам. За кујча, која ќе правам, значи, ќе нема да снимам, одеќе ми лагува. Така да, извинете, ако нема да видите како ќе направам кујката. Значи, еве, ни каблстон. Каблстон. Ни треба каблстон за шпорет и за... камени алатки да не би да од дрво како ви гледате ми лагува ова блокојте се врајче ајде бе не ме зафркавај воу, видов нешто изгледа од лагу. Че спијаме. Значи... Кој си ти? Јас сум водена животиња. What the f... What? Како се викаш? Јас се викам Спужи.
значи, како што гледате, имаме нов пријател. Тој е Спужи. Спужи! Спужи! Спужи, дојди! Не можам! Па, добро, Спужи. Да ги собирам сите слеплингс. Сега да направам... Како се вика да... Фурна. Че оставам овде. Е, така. Фурна. И... То е готово. Имаме... PS9, Apple. Па е, да ставим торч. Торчис. Енторчис. Енторчис. Хайде, торчис. Хайде, торчис, хайде. Тука, ако се прашувате, еве вако, кога ќе најдите, не можете, само shift и чкрапаш и ти се става. Ако не знаевте. Вот. Вау. Добро, да ставам некои работи овде, кои не ми се потребни, сијага за сијага. Тука хлебац, ти таму, ти тука. Чекай да видам сега колко време снимам. А, снимам 6 минути. Значи, то беше то за ова епизода. Се гледаме во следната. Давајте ми поддршка за тие што го гледаја ова видео. Еден голем аплауз. А за тие што не го гледаја, нека го гледа. Чао! Па-па! Јас сум Сеплингс! What the f... Сеплингс? Воу! Чудна работа.